Учителката на Зоран Зобовецо, по нашки кажано. Но, почитувани мои, наша должност е да се вклучиме во битка за подобро утре на општина Ново Село и да донесеме победа во таа битка. Пред нас се локални избори во кои сами треба да пресудите. Судбината е во вашите раце. Секој од вас, па и тие што не се овде, е свесен и мудар и добро ги знае сите случувања во последните години. Знаете кој што сработил и кој се кити со вашите пари и донации. Деновиве, сигурно многу од вас добивте отчет на општина Ново Село и сигурно некои кои имаат донирано ќе си ги препознаат сликите таму во отчетот, ама не и имињата, бидејќи тие се препишани како дело на општина Ново Село. Сведоци сте за субвенциите на земјоделците, постојаната помош на елементарни непогоди, зголемени плати и пензии, бесплатно здравствено, бесплатно бањско лекување, визна либерализација, помош за трето дете. Тоа се само дел од големите проекти на Владата на Република Македонија. Почитувани, дали досега нашата партија има направено поделба, едни да земаат субвенции, а други не? А дали досега некој од опозицијата ги има вратено парите и да каже: „Не го сакам ВМРО, како што вели, не го сакам Груевски, е, не ги сакам и парите"? Е, не. Ваквите се први на шалтерот во банката. Нашиот кандидат, господинот Блажо Велков, е чесен човек, работлив, искрен и близок со народот. Во неговата програма има 104 нови проекти во кои ќе се најдете и сите вие. За сите нив имаме целосна поддршка од Владата на Република Македонија, но, почитувани мои, потребна ни е и вашата поддршка. Зад мене стои тим кој е има и ваши сограѓани. Нема Зубовец кој не е вреден и чесен граѓанин, а тоа не е фалба, туку вистина. Знам, бидејќи и јас сум дел од вас, бидејќи и јас ги знам и учествувам во вашите полски работи, ама нели не е грев да се работи. Затоа ве замолувам сите, и Андонови, и Атанасови, и Божинови, и Веселинови, и Глигорови, и Ѓоргиеви, Ефтимови, Илиеви, Јованови, Котеви, Китанови, Митеви, Митевски, Милчеви, Митревски, Мицеви, Новкови, Пандеви, Ризеви, Стојанови, Чолеви, Трајкови, и да ми простат ако некој испуштив, да се сплотиме и да создадеме нови дела, нов напредок, нови дела за подобро Ново Село, за подобро Зубово. Почитувани, добро размислите кој заслужува да биде победник во оваа битка. Ако сакате да бидете дел од победата на Република Македонија, заокружете број 19 за Блажо Велков за градоначалник на општина Ново Село. Заокружете број 4 за советничка листа на ВМРО-ДПМНЕ.